Поздрав почитувани гледачи на телевизија 3. Емитуваме вести. Во првиот блок од овие вести ќе проследите информации од нашава земја. СДСМ е согласен датумот на локалните избори да биде 17 октомври, како што бара ВМР ДПМНЕ. Ако за тоа се договорат сите партии, порача вчера премиерот Зоран Заев, откако во средата опозициската партија се спротистави на неговата идеја изборите да се одржат на 31 октомври, инсистираше терминот за нивното одржување да биде 17 октомври. За мене е многу важно што ја каже опозицијата, та треба да биде задоволна со датумот на избори. Ако се одржат на 17 октомври, се поклопува кампањата со пописот. И тоа не е добро. Треба да го истуркаме пописот до крајот на септември, пошто може да почне кампањата. Но ако каже опозицијата 17 и сите други партии се согласат, ние сме согласни. Следниот викенд е 24 и 31. Тие се опциите за октомври, нагласи Заев. Премиерот во вторникот најави дека ќе бара согласност од партиите локалните избори во државава да се одржат на 31 октомври, со цел да се избегне нивното поклопување со пописот. Но ВМР ДПМНЕ обвини дека премиерот на своја рака без консултации со останатите партии бара поместување на датумот на локалните избори од средината на октомври. Пратеникот на ВМР ДПМНЕ Антонио Милошовски изјави дека очекува партиите да го почитуваат законскиот уставниот рок и на 17 октомври да се одржи првиот круг од локалните избори. Локалните избори не се определуваат на желба на кој било политичар, било и тој да е премиерот. Локалните избори се одржуваат во точно определени термини според уставот и законот, а уставот и законските термини за локалните избори е 17 октомври, посочи Милошовски, додавајќи дека секој друг термин би бил неустварен и би можело да го загрози целиот изборен процес како незаконит. Меѓутоа, според премиерот Зоран Заев, одржувањето на изборите по терминот 17 октомври не е против уставно и додаде дека факт за тоа е одложувањето или пролонгирањето на изборите кои што се случи во 2004, 2005 и во 2017 година. Не е неуставно, а тоа го потврдува 2004, 2005 година одложувањето на изборите и во 2017 од пролет на есен со измена на законот за изборите каде што се вели дека градоначалниците и совет тите ги вршат функциите се до изборот на нови градоначалници и совети. Законот вика избори да се одржат во годината која се навршуваат 4 години и затоа е дозволено плюс минус 15 дена, 5 месеци и теоретски 12 месеци, рече Заев. Имав одличен состанок со коалицијскиот партнер и председателот на ДУИ Али Ахмети. Се согласивме дека СДСМ и ДУИ заедно ќе настапат во престојните локални избори. Заедничка ни е целта во предизборната коалиција да се вклучат што е можно повеќе партии од владината коалиција. Во тек се постапките за избор на најдобрите кандидати. Тоа ќе биде личности кои умеат и кои се подготвени да го дадат на добар резултат за граѓаните во секој град, во секое село, во секоја населба. Меѓусебната поддршка во некои општини ќе си ја дадем уште во првиот круг на изборите, а во другите општини ќе се поддржиме во вториот круг. Согласни сме дека институциите имаат и обврски капацитети да испорачат целосно демократски, професионални и фер локални избори. Војни или природни катастрофи се најчести причини за уништени вредности и прогласување светски наследства во опасност, но во случајот со Охрид, тоа е директен резултат на управувањето со наследството од локалните и од централните власти на двете држави, сметат екологистите. Повеќе од 30-тина еколошки организации и граѓански здруженија од Македонија и од Албанија застана зад барањето на еколошкото здружение Фронт 2142, кое поднесе писмо до Комитетот за светско наследство, Охридскиот регион да биде впишан во списокот на светски наследства во опасност. На заседанието на Комитетот за светско наследство на УНЕСКО, кое од 16 до 31 јули се одржува во Фужу,
Кина, на дневен ред, освен Охрид, ќе се најдат уште 6 други локации што му припаѓа на светското природно и културно наследство, заштитено од Обединетите нации. Станува збор за италијанскиот град Венеција со своите лагуни, големиот корален гребен во Австралија, Будимпешта во Унгарија со тврдината Буда, комплексот Варли Пенджари во Бенин, Буркина Фасо и Нигер, долнината Катманду во Непал и вулканите на Камчатка во Руската Федерација. Почитувани гледачи, беа тоа информациите од нашава земја. Продолжуваме со информациите од нашиот регион. Во модуларната болница во Дебар продолжува вакцинацијата против COVID-19, како што информираат од општата болница и понатаму. Секој заинтересиран граѓанин кој сака да се вакцинира може тоа да го стори без претходна најава во модуларната болница. Лицето мора само да носи документ за идентификација. Директорот Бакја Лили информираше дека исто така започната е вакцинацијата на млади од 12-18 годишна возраст со вакцината Pfizer. Последниве денови според него има зголемен број на лица кои се јавуваат за вакцина. А Лили информираше дека и понатаму во општините Дебар и Центар Жупа има 5 лица болни од COVID-19, од кој едно лице е стационирано во болницата во Дебар во COVID центарот и е под кислородна терапија. Во меѓувреме пристигна нова информација од страна на директорот на болницата во Дебар, Баке Алили. Алили информираше дека денеска во Дебар во болницата пристигна доза од 1000 вакцини од кинеската Синофарм. Исто така има и на 200 вакцини Pfizer и AstraZeneca. Вакцинацијата ќе се врши во сабота, информира директорот во модуларната болница во Дебар. Денеска е 4-ти ден на верскиот празник Курбан Байрам. Курбан Байрам муслиманите го слават 4 дена. Во текот на изминатите денови поради пандемијата помал беше бројот на лица кои што вршеа посети на блиски роднини и пријатели. Побарање на дебарското муфтиштво оваа година поради голем број на курбани, остатоците од курбаните беа доставувани до пунктот за собирање на остатоци кој се наоѓа во близина на новата џамија во Дебар. Управата на Центарот за култура во Дебар информираше дека во понеделник на 26 јули со почеток во 13 часот ќе се отвори изложбата на фотографии на тема 50 години Центар за култура во Дебар. Директорот на институцијата Зинче Мимидиновски за телевизија 3 соопшти дека нова активност ќе присуствува и министерката за култура на Република Северна Македонија Ирена Стефоска. Ова година Центарот за култура прославува пола век од своето постоење. На изложба преку фотографии ќе се представат активностите на оваа културна институција во периодот од 1971 година до 2021 година. Во текот на оваа година ќе има и други културни настани посветени на јубилеот 50 години Центар за култура. Националниот парк Маврово информираше дека привршуваат активностите за реализација на проектот Планински туристички комплекс Горна Ледина. Директорот на Националниот парк Самира Идини рече дека станува збор за атрактивна туристичка локација. Со овој проект се очекува да расте бројот на туристи кои ќе го посетуваат Националниот парк Маврово. Туристичката локација е во близина на селото Велебордо. Покрај оваа активност се очекува реализација и на други проекти, како што е проектот Санација на пештерата, како и други проекти кои се однесуваат на животната заштита. Со пристигнувањето на иселениците и печалбарите во општина Дебар, Центар, Жупа и Маврово, ростуше расте прометот на трговската мрежа. Според собствениците на трговските компании, прометот најповеќе расте во сферата на прехамбраните артикли, но и во компаниите кои што се занимаваат со продажба на техника. Пристигнувањето на печалбарите и иселениците овозможи присуство на повеќе девизи во регионот. Поменувачниците во Дебар велат дека без разлика на фактот што има зголемување на девизите, нема провена во девизни од курс. Пристигнувањето на нашите кои живеат во странство исто така влијае и во одржувањето на свадби, и тоа во трите општини. Ви благодариме на вашето внимание, тоа беа вестите на телевизија 3. Довидување.